Големата криза драстично ги намали финансиските можности на обштините. Редукции има во многу сегменти од работењето, бидејќи драматично се зголемија трошоците. Затоа обштините во регионот немаат безмалку никакви услови за зголемување на платите. Па добро, ние денес направивме првична средба со представници и председателот на синдикатот, разговаравме за начинот и потребата од линеарно покачување и усогласување на платите, согласно растот на минималецот, така да во наредниот период ќе направиме првична анализа за финансиските импликации и согласно можноста ќе донесеме соодветна одлука. Паралелно, синдикатот силно инсистира на 2806 денари нето, линеарно покачување и како што се одвиваат работите, намера да отстапи нема. Во интензивни преговори сме со сите општини и јавни предпријатија. Колективни договори мора да се потпишат и да се зголемат платите на вработените. Тоа им е обврскано и одговорност кога сите цени отидоа драстично нагоре. Велат од синдикатот. Што за ова барење на синдикатот велат од обштините? Притисокот на синдикатот не е коректен, бидејќи имаме, и вие самите знаете, на ниво на цела држава, обштини кои што убурат со финансиски средства и едва издржуваат и врзуваат крај со крај. Така да јас мислам дека сите ние сакаме да помогнеме и на граѓаните во оваа ситуација, меѓутоа мора да водиме грижа и за самата можност. Дали можеме или не можеме. Досега, откако синдикатот ултимативно го постави зголемувањето на платите, во регионот ниту една општина не ги зголеми. Пресметките покажуваат дека јавните предпријатија и општините во регионот имаат околу 1500 вработени и доколку тие добијат зголемување на платите според барањето на синдикатот, пресметките покажуваат дека се потребни нови 8 милиони евра. За подсетување, исто толкова сума, 8 милиони евра, во моментов должат самите јавни предпријатија.